Александра, Максимовска, нашата колешка од Битола, ја прашуваме околу состојбата со аерозагадувањето во овој град. Проблем кој што битолчани го имаат посебно во овој период од годината, кога е стартот на грејната сезона. Александра, што велат експертите, што велат стручните лица на оваа тема за која што истражуваат низ годиниве? Успеа ли да ги детектираат проблемите и какви се резултатите од последниот период? Токму така, Ване. Добро утро. Екологијата, науката, односно науката за животната средина е постојано модерна. Особено во денешно време, кога загадувањето е на високо ризично ниво. За тоа, кои се извори на загадување, какви се последиците од истото и какви мерки треба да се превземат, ке поразговараме и одговори ке побараме од нашата денешна гостинка, професор доктор Вангелица Јовановска на Факултетот за биотехнички науки. Добро утро. Добро утро. За почеток да направиме една кратка дефиниција на поимот загадување и каква е поврзаноста со животната средина. Загадувањето, една кратка дефиниција би била дека загадувањето представува квалитативна и квантитативна промена на физичко-хемиските и биолошките карактеристики на животната средина. Меѓутоа, си постои посебна дисциплина, е споменавте научна дисциплина, тоа е екологијата, но мора да се спомене дека здравата животна средина представува уставна загарантирана категорија и по тој основ нашата држава, како членка на Обединетите нации, е подписничка на протоколот од Кјото во 2004 година и со тоа, покри што работи на климатските промени, мора да ја ограничи количината на CO2, како стакленички гасови, кои што влијаат на општото глобално затоплување. Понатаму, овој протокол во Собранието на Република Македонија е ратификуван и за нас представува обврска. Кои се извори на загадување и детектирани ли се проблеми околу ова прашање? Секако. Значи, генезата на настаните, односно загадувањето, започнува оној момент кога настануваат индустријските револуции, зголемен обим на индустриализација, на моторизација и така натаму. И ако имаме загадувачи, тогаш имаме извори на загадување, ги делиме на два дела, тоа се природни и антропогени. На природните не можеме да влијаеме, зашто тие се од природен карактер, тоа се различни видови на прашини, например од вулкани, космичка прашина и така натаму. Меѓутоа, на антропогените може да влијаеме, зашто причина за нив е човекот, односно тоа се сите, тоа е индустријата, тоа се термоенергетските постројки, тоа е сообраќајот, тоа се ложиштата, се она што гори на фосилни, односно конвенционални горива, зашто при нивното согорување има големо загадување. Така, ние овде тоа го имаме во Битола. Да. Кај нас тоа го има и препораките се, ако веќе зборуваме и за едните, и за другите, и за мобилните, и за статичните, да се користат алтернативните горива. Во алтернативни горива тоа се, например, биогасот, кој што има еден бенефит да целокупното органско ѓубриво животинско и растително потекло се собери, се создаде тој газ кој што е претежно метан, се користи во моторите со внатрешно согорување кои што се наоѓаат во возилата и, или пак други видови на гасови. Тоа ви се етанот, водородот, понатаму добре дојдени се хибридните возила, мешавини од конвенционални и електрични, и на крајот мора да ги споменеме, електричните со 0% загадување. Што се однесува до статичните извори на конвенционално гориво, тоа се термоелектраните, индустријата и така натаму, тука проблемот е да повторно, доколку можат се пренаменат на алтернативни, а ако не, ако останат на таа варијанта, се зборуваме за термоелектраните, тогаш барем складирањето на ѓубривото да биде касетно, да кажеме, нормално. Кои се негативните последици според вас, ако ова што го детектиравте не се спроведе во целост или делумно се спроведе? Видете вака, една равенка за еднаквост, јас како техничко лице ќе кажам здрава, животна средина, здрави луѓе.
тоа е абсолвирано. Сега да ги видиме негативните импликации од евентуалното загадување. Веќе први 2026 година се воведува така наречена еколошка такса. Таја такса, таа европска такса, ќе ги засегни сите производни капацитети кои што ќе произведуваат на класично гориво. Заради нивното испуштање на CO2 стакленички газ во атмосферата. Со тоа, доколку производните капацитети својот производ ќе сакат да го изнесат во Европската Унија, тие нема да бидат конкурентни заради оваа такса, која што е пари. А ако продолжат и понатаму да во атмосферата испуштаат CO2, дополнително ќе мора да даваат пари за посебна дозвола, посебен сертификат, а тоа се прави на берза, а знаете, на берзата. Берзите се секогаш непредвидливи, цените варираат. Така, се надеваме дека ова што ќе настапи на сила 2026 ќе влијае врз свеста на луѓето и ќе се намали ова загадување. За крај, професор, ќе само накратко. Да. Што е кај нас имплементирано и во која мера од ова што претходно го кажам? Јас ќе кажам на државно ниво и на локално ниво. На државно ниво се работи апсолутно, значи државата има подписано голем број на конвенции, директиви, договори и работи на тоа да се користат обновливите извори на енергија. Тоа би се вода, воздух, ветер, односно сонце. И на тоа работат. Понатаму ние имаме на државно ниво национална стратегија. Овие имаме хидроелектрани, имаме ветерни паркови, произведуваме електрична струја на извори од сонце. Додека, така да мислам дека во добра насока одиме. На локално ниво би споменала два позитивни примери, тоа за кои што јас знам, верувам дека има повеќе, тоа е градот Битола и градот Охрид, односно советите и градоначалниците на овие две општини донесоа одлука да возилата кои што се на хибриден погон, тоа нели мешавање конвенционално гориво и струја, и електричните возила, паркинг местата им се без пари. Така да тоа е мотивирачки за оние кои што размислуваат дали на конвенционално или на алтернативно или на едно вакво видно гориво. Професор, ќе ви благодарам за двојното време. Да, благодарам и вас. Ване, се надеваме дека во иднина повеќе ќе се работи на темата екологија и ќе се развие свесноста за односот на човечките суштества со околината, затоа што резервна планета немаме.